أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. يقول الله عز وجل في محكم كتابه العزيز: وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا سائم، أو كما قال رسول صلى الله عليه وسلم. لغدرنستا مبرباجن الله جل جلاله غسبدار од насите светови владар од насудниот ден оној кој е опишан со најубави имиња и најсовршени својства. Салават селам, мир и спас и благослов му испраќаме на нашиот миленик и избраник Мухамед салаллаху алейхи васелам, на негова чесна фамилија, искрени асхаби и сите следбеници на овој дин кои во добро го следат до судниот ден и потоа. Се наоѓаме на крајот од месец Реджеб. Од утре настапува месец Шаабан. Овој месец Шаабан има посебно место и значење во праксата на пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем. Аллах Азза ва Джелле во Куран вели: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخرة. Навистина вие во пејгамберот имате прекрасен пример, имате урнек и модел. Што пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем овој месец Шаабан го величал, тогаш и умметот на Мухамед салаллаху алейхи ва селлем треба да го велича, да го искористи овој месец на начин на кој го користил пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем, бидејќи тој бил најдобар пример и урнек за верниците. Бележи Тирмизи и Несаи и Абу Дауд во хадис сахих дека Усаме ибн Зейд го прашал на пејгамбера салаллаху алейхи ва селлем: Ја Расул Аллах, о Аллахов пејгамбере, лем арака тасуму шахрен мине шухур ма тасуму мин Шаабан. Као Аллахов пејгамбере, не ти имам видено да постиш од месеците како што постиш во Шаабан. Значи, асхабите го забележале пејгамбер дека пости во Шаабан, што не постел предходно во толкава мера како што постил во Шаабан. А пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем постел во Шаабан поради овие причини. Кал, ذلک شهر یغفل الناس عنه بین رجب و رمضان. Тој е месец во кој луѓето се немарни
kon nego se naođa među Ređeb i Ramadan. Pejgamber alejhi selam posebno u mjesec Šaban postel i pravil ibadet, bideći luđot ovoj mjesec se pasivni, ravnodušni, nemarni, bezgrižni. Bideći vo sekoja jedna работа, почетокот е јак и полн со ентузијазам и со волја. Потоа во средината спласнува, стивнува и потоа на крајот пак се активира. И тоа може да се види кога ќе започне Рамазан и Шериф. И гледаш луѓето во почеток еуфорично, во почеток се желни и поактивни. Потоа во средината на Рамазан стивнуваат, спласнуваат, им опаѓа интензитетот. И потоа кога ќе дое крај на Рамазан пак се активираат. И секако аз спомнавме дека влегуваат трите месеци Реџеб. Оние кои се со иман и со потврста вера, тие почнуваат нешто да прават со пост и ибадет. Потоа Шабан спласнуваат. Бидејќи на праке месец Рамазан и Шериф. И сега Пејгамбер саллаллаху алейхи ва селлем вели: "Зака шахрун якфулу насу анху бејна Реџеб ва Рамазан." Овој месец е многу пасивен кај многу луѓе. Многу луѓе не му дава значење. А Аллах Азза ва Джелле, Господарот, кој ибадет го сака најповеќе? Аллах Джелле Джелалу сака ибадет кога другите се пасивни, ти си активен. Кога другите се занесени, а ти си активен. И затоа кој е највреден намаз после фарзовите? Рекол Пејгамбер алейхи салем, кијамул лејл, ноќен намаз. Во длабочината на ноќта, особено последната третина од ноќта. Зошто? Бидејќи луѓето во тоа време спијат, а ти се активираш. И затоа рекол Пејгамбер алейхи салем, бедел исламу гарибен во се јауду гарибен кема беде е. Во хадис муслим, исламот почнал со поединци. Исламот почнал како туджинец, со многу мал број. И на крајот така ќе заврши. Во се јауду гарибен кема беде е. И ќе се врати на крајот со мала група. Овдека не се мисли мала група, мал број. Туку се мисли на квалитет. Чи има муслимани многу денеска, ама малку ќе бидат оние кои ќе се придржуваат за оваа вера. Исламот ќе стане тужинец, необичен. Во предание на Табарани вели: кои се тие тужинци, ја Расул Аллах? Рече: аллазина јуслихуне иза феседен нас. Оние кои поправаат она што луѓето го расипале. Во друго предание, оние кои го поправаат суннетот што го е расипан. Оние кои се придржуваат за вера кога луѓето ќе трчаат по нешто друго. Значи тогаш е голема награда. Бидејќи многу е лесно кога сите постат и ти да постиш. Многу е лесно кога гледаш сите луѓето од џамија и ти одиш по нив. Во таква атмосфера е многу лесно да бидеш муслиман. Шеф ти имаш ресторани халал и ти живееш со халал. Многу е лесно. 100% муслимани или земја шериатска, джума ден, неработен ден, многу е лесно да дојдеш ти на джума. Ама да бидеш муслиман, каде што повеќе е харамот од халалот, каде што повеќето се немуслимани од муслимани. Повеќето се пасивни, рамнодушни од оние што се марливи и активни во верата. И затоа Пејгамбер алейхи селем го постел овој месец. Бидејќи
Луѓето сега во срединава се пасивни. Во хадиску е сахих, каде пејгаме се зелен ветува голема награда, хадис сахих, го бележи Хаким и други, рекол пејгаме се зелен. А ова редко упажа на човека на памет. И затоа наградата е голема. Кога е награда голема? Кога искушението е големо. Кога трудот е голем. Мен дехале сук, вели пејгаме се зелен. Мен дехале сук. Кој кога ќе влезе во чаршија? Кој кога ќе влезе во пазар? Фекал и рече. Дова привлегување на пазар, замисли. Ова дова на пејгамбер се делем привлегување на пазар. Пошто пејгамбер се на Аллаху алейхи ва селем не научил за се. Не научил, излезеш на пат, која дова да речеш? Влегуваш во джамија, која дова да влезеш? Излезеш од джамија, која дова да речеш? Одиш дома да легнеш, која дова да речеш? Врне дош, која дова да проучиш? Све има запишано. Алиме мен, алиме во джахиле мен, джахиле. Научил кој научил, оставил кој оставил. И се замисли, вели пејгамбер сам, дова која ќе влезеш во чаршија или дова која ќе влезеш во пазар. Кој ќе ја проучи таа дова? Вели пејгамбер салаллаху алейхи ва селем. Мен кале и да дехале сук. Кој ќе рече која ќе влезе во пазар? Ла илаха илла Аллаху вахдаху ла шарика ле. Јухји ва јумит. Ва хуа хајун ла јамут. Би јадихи л хајир. Ва хуа аля кулли шејин кадир. Ова дова при влегување на пазар или влегување во чаршија. Што има? Овие се зборови на пејгамбер са селем. Фалеху алф, алф хасене. Аллах азза ва джалла ќе му запиша илјада во илјада добри дела. Илјада во илјада, тоа се 1 милион добри дела. Ва меха анху алф, алф сеје. И ќе му избриши илјада во илјада лоши дела. Ва рафа леху алф, алф дараджа. И Аллах Азза ва Джалле ќе го воздигне илјада во илјада степени, значи милион степени. Зошто волкава награда? Бидејќи во пазар секој е занесен со бизнес. Бидејќи во пазар секој е занесен со есапот, со списокот, со потребата што ја има да ја снабди, за потребите кои ги има дома. Во чаршија луѓето шетат, некои седнуваат со друга намера, не поради потреба човек да подене с чаршија, туку да седне, да пие кафе, па да седне на прва маса, па да гледа кој поминал, што поминал. И сега ти, во таа ситуација, кога сите се занесени со нешто друго, ти се сетиш на Аллах и речеш оваа дова. И Аллах за оджелите дава оваа награда. И затоа пејгамбер саллаллаху алейхи ва селем во хадис сахих вели: инне мин вараикум ајам ас-сабр. Ве очекува денови на голема издржливост. Ве очекува денови на голем сабур. На оној кој ќе се придржува за вера, ќе има награда како 50 од вас. Рекоа асхабите: 50 од нас или 50 од нив? Рече, бел хамсине минкум, туку како 50 од вас. Едноставно кажано, кој ќе се придржува време кога луѓето ќе се расипе, кога ќе се приближи кијаметот, кога луѓето нема да се држат за морал, за вера, за честност, за поштеност, тој ќе има награда како 50 асхаби. Рекоа асхабите, 50 од нас или од нив? 50 од вас. Замисли да имаш награда како 50 асхаби. Ридванулахи алейхим еджмаин. Аллах да биде задоволен со нив и со нас. Зошто? Бидејќи е тешко што дојде време. Да држиш жар во раце. Тоа е тешко. И затоа вели пејгамбер се селем, овој месец во кој месец многу луѓе се немарни. И второ, вели пејгамбер саллаллаху алейхи ва селем, ва хуа шахрун
turfau fihi al-amalu ila rabbil alamin. I mjesec Šaban je mjesec zbog koji delata se krevat kaj gospodar od nas svetovite. Delata koja se krevat? Delata koji čovjek gi pravi vo tekot na denot, vo tekot na nedelata, mjesecot, životot. Koga se krevat kaj Allah dželle dželaluhu? Има три ситуации кога делата се креваат. И тоа све потврдено со аргументи. Делата се креваат секој сабах и секоја екиндија. Реку пејгаме со селем, јетаакабуна фику мелаикету бин лейли ван нехар. Мелеки на ноќта и денот прават размена. Па оние кои биле преку ноќ, кој ќе дојде сабах, се креваат, а други се спуштаат од небо на земја. Оние што биле на земја, одат кај Аллах, во хуа аалему бихим, а Аллах знае состојбата на луѓето. Па Аллах ги прашува, кејфе во джетту ма ибади, како ги најдовте моите робови? Веќеднахум јусалун, во теракнахум бухум јусалун. Ги најдоме како се молат и се кланјаат. И кој се вративме, и кој заминавме. Таа размена и таа смена на мелеки се прави во време на сабах намаз и на време после икидија. И тогаш се креваат делата и се изложуваат пред Аллах Джелле Джелалуху. Второ, кога делата се креваат кај Аллах Джелле Джелалуху, се понеделник и четврток. Бидејќи реков пејгамбер саллаллаху алейхи ве селлем, турфау ал-амалу ила Аллах. Делата се креваат кај Аллах во понеделник и четврток. А во предание на Муслим, туфтеха вабул дженне. Во понеделник и четврток се отвораат дженетските врати. Фајагфиру Аллаху, и Аллах му простува на секој еден кој не му прави ширк на Аллах, освен на двајца. На мушрикот и на оној кој ги раскинал роднинските врски. Значи, понеделник и четврток. И делата се креваат комплетно во месец Шабан, како што рече пејгам селе во овој хадис, وَهُوَ شَحْرٌ تُرْفَوْ فِيهِ الْأَعْمَالِ. И тој месец во кој се креваат делата кај Аллах Азза ва Джелле. فَأُحِبُّ أَنْ يُرْفَ عَمَلِ وَنَسَائِمِ. А јас сакам, кога моето дело ќе се крене кај Аллах, јас да бидам во состојба на постач. Значи, пејгамбер селем постел во месец Шабан. А тој е месец кој започнал утре. Зошто пејгамбер селем посебно постел во Шабан? Вели улемата, покрај овие две причини кои ги напоменавме, бидејќи Шабан е сигнал и предвестник за Рамазан. Вели имам Реджеп ел-Хамбели, постење во Шабан е предходна вежба и подготовка за Рамазан и Шериф. Доаѓа Рамазан и Шериф и човекот почнува да држи ја предходно воопшто не пробал, не постел и гледаш го боли глава. Гледаш, одма има шечер, одма има мрсноти. Зошто? Зашто не пробал. Тој не држал во овие месеци Реджеп и Шабан за кои ние цело време зборуваме. Темрин, вежба. И сите работи се со вежбање, со подготовки. Ниту има олимпијада, ниту има надпревар, ниту фудбалска утакмица без пред подготовка. И телово исто. Ако телово твое не го вежбаш, не го вежбаш на ибадет, не го вежбаш на добри дела, нема да можеш да издржиш. Затоа вели пејгамбер селем, мејте сабр и сабирхула. И кој се труди да има сабур, Аллах ќе му даде сабур. Кој се труди да има благост, Аллах ќе му даде благост. Во мејте алем, јуалимхула. И кој се труди да стекне наука, Аллах ќе му даде наука. И така е во живот. Ништо не доаѓа од небо директно. Мора да вложиш ти труд од себе за да го постигнеш она што го бара Аллах ќе му. Аиша радијаллаху анха посебно постела во Шабан. Што? Во Шабан ќе застанела и ќе почнела да анализира и размислува дали имам некој ден испуштено од Рамазанот кој помина, кој измина.
Мојшиот бил болен, бил на работа, нешто му не постел неколку денови, и сега доаѓа нов Рамазан. Сега, не можеш да влезеш во нов Рамазан, а ти претходно имаш шуплина, имаш празнина во овој Рамазан кој измина. И затоа месец Шабан бил месец кој Аиша, Умул Муминин, мајка на верниците, ги постела деновите кои ги имало испуштено од претходниот Рамазан. И затоа рекол пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем: "Инна хаббал амали ила Аллах йадфамуху ва ин калле." Најсакани дела, највредни дела кај Аллах џелле џалалу се оние кои се постојани, па и малку да се. Оние кои траат постојано, во континуитет и перманентност, иако се малку. И затоа се пропишани постење на понеделник и четврток од секој месец. Пропишани се бели денови 13, 14, 15 од хиџретски месец или календар. Зошто? Бидејќи тие се трајни дела, Аллах ги сака. И затоа овој месец Шабан е тренинг, е предподготовка за месец Рамазан и Шериф. Месец во кој делата се креват кај Аллах за оджеле, месец во кој луѓето се пасивни, по оној кој ќе прави добри дела во овој месец, има посебна награда кај Аллах джелле джелалу, а од највредни дела кај Аллах е постот. Пренесува Абу Умаме, му рече: "Ја Расулаллах, мурни би амалин јадхулуни ил дженне." Аллах пејгамбере, порачај ми некој дело со кое ќе влезам во дженнет. Пејгамбер алейхиссалам рече: "Алейка би сом, фа иннаху ла идна леху." Труди се да постиш, бидејќи на постот му нема ништо рамно. Васидна Мухамед вала алейхи ва салем. Mm-hmm.